Сѐ околу Филип Курланд е политика. These are the top two selling buttons. Ако некој има копче или значка за поддршка на политички кандидат, големи се шансите токму Курланд да ги има. We're the largest Ние сме најголемата продавница за политички сувенири во САД. Продавницата на Курланд не е обична продавница. Тоа е поштата Плеинс, како во Плеинс, Џорџија, родниот град на поранешниот претседател Џими Картер, каде што улиците се преплавени со пораки за тековните избори кои ја поддржуваат демократката Камала Харис и републиканецот Доналд Трамп. Демократот Џо Бајден победи во округот Самтер и тесно победи во државата Џорџија 2020. It's shocking. Шокантно е на некој начин што ние сме клучна држава. Анкетите покажуваат тесна трка во Џорџија и двете кампањи признаваат дека секој глас е важен, вклучително и гласачкото ливче по пошта од најпознатиот жител на Плеинс. I don't think Мислам дека не би пропуштил никаква можност да гласа. He was excited to turn Тој беше возбуден што наполни 100 години, но беше повозбуден што ќе го даде својот глас за Харис. Џейсон Картер, внук на Џими Картер, е претседател на одборот на првиот глобален непрофитен центар на претседателот Картер. At the end of his 100-year life. На крајот од неговиот 100-годишен живот, тој продолжува како што го знаеме цел живот на југот и учествува во помагањето при изборот на првата црна жена како претседател. President Carter has already Претседателот Картер веќе рече дека му било важно да гласа за Барак Обама во 2008 година. Џо Креспино е професор по историја на Универзитетот Ејмори. Верува дека гласот на Картер е поврзан со неговото наследство, конкретно неговите напори да биде усвоен амандманот за еднакви права со кој се забранува полова дискриминација, а кој беше ратификуван во Сенатот додека беше претседател. But voting for the first Гласање за првата жена кандидат од малцинство би било важно за него не само поради искуството со изборите во текот на неговиот живот, но и со идејата да ги унапреди интересите на жените во јавниот живот. He wants to see this country brought Тој сака да ја види нацијата обединета, да биде намалена поларизацијата, сака да се фокусираме на работите што не прават Американци, пред сѐ и фундаментално, и мислам дека тој мисли дека таа може да го направи тоа. Мора да имам 1100 различни копчиња Картер. Филип Курланд вели дека не сите во Плеинс се согласуваат со Џими Картер или неговиот избор на кандидат. Even though he's firmly come out for Kamala Иако цврсто се залага за Камала Харис, сите што не се за неа, не би му замериле. Како што се приближува денот на изборите, Џими Картер е на палијативна нега во неговиот роден град, недалеку од фармата каде што неговата приказна започна пред 100 години.